Peter, nice to meet you. Times on February. But, of course, we're only a few hours. Yes, I mean, we are in interesting times together in the country to NATO, which I think Денеска се наоѓаме во Министерството за економија и енергетика во Германија, наша пријателска држава, која што на нашиот пат кон НАТО и евроинтеграциите ни помогна доста, но таа помош треба сега допрва тек да почне, заради тоа што после завршување на политичките процеси, важно е да обезбедиме подобар живот за граѓаните, а тој подобар живот можеме да го обезбедиме само преку добра и реална економија. Нема подобро место у светот од каде што може да се научи за економија и за индустрија од Германија. Точно затоа ја формиравме управувачката група или управувачкиот комитет помеѓу македонската влада и германската влада и во рамките на тој комитет Германија се обидува и се надевам дека тој процес успешно ќе заврши, да обезбедиме колку што е можно повеќе поддршка од страна на германската влада во развојот на македонската економија. Денеска имавме работна средба на кој што договоривме конкретни работи. Пред се, значи, договоривме кога ќе дојде советникот од германската влада во Република Македонија. Тоа ќе се случи до крајот на месец февруари. Го знаеме името на еден искусен професионалец од Германија кој што се надеваме ќе даде сериозен придонес во нашите структурни реформи и до, да речам, едукацијата на нашата администрација кон пристапот на фондовите од Европската Унија, кои што Македонија ќе има право да ги користи во следниот период. На тој начин, мислам дека ќе стекнеме квалификации како подобро да ги искористиме европските фондови во интерес на нашите граѓани за градба на инфраструктурни проекти и сите останати делови од економијата. Што се однесува, значи, до реалните проекти, договоривме дека преку стиринг комитет, односно преку управувачкиот комитет и преку финансиските институции од Германија ќе обезбедиме или ќе се потрудиме да обезбедиме средства кои што ќе ги договориме во рамките на стиринг комитето за градење на инфраструктурни проекти на комерцијална основа, а при тоа, нели, ќе добиеме и одредени грантови преку редовните фондови на Европската Унија. We are very happy to receive Vice Prime Minister Angjušev here in the premises of our Ministry of Economy and Energy. We just had talks with our Secretary of State, and afterwards we met on the working level to discuss further actions to deepen our economic relations with Macedonia. We so far have reached a new record in our trade volume, which is above 4 billion in the last year, and we are seeing good chances to increase it further on. And we want to concentrate more in our activities on dual vocational training to create decent jobs for young people in your country through investments from German investors. And we are very pleased with the visit and with the outcome of our talks. Thank you.